Атмосфера која што долго ќе се памети приредија Наум Петрески и неговиот тим на концертите во Сиднеј и Канбера изминатиот викенд. И овој пат истите беа пренесувани во живо на сателитската ИнТВ. Следниот концерт на Наум е закажан за 23 јуни во Сиднеј. Преполни сали со Македонци сплотени на едно место беше гледката која ја направи мегапопуларниот Наум Петрески заедно со својот тим кој ги придружувала на големата австралиска турнеја. Викендов Рокдайл центарот во Сиднеј беше претесен за да ги собере сите Македонци кои сакаа да бидат дел од неповторливиот концерт на големите македонски естрадни имиња. Истото се случуваше и во Канбера, каде од големата посетеност на концертот присутните понесоа големи впечатоци и позитивни импресии. Концертите, како по обичај, ги започнуваше Зујца Лазова со бројните нејзини хитови, која на некој начин даваше вовед за веднаш потоа да продолжи вжештување на атмосферата со Наум и неговите големи хитовски рефрени. Македонците уживаа во прекрасната атмосфера на прекрасните македонски звуци, кои за многумина значеа потсетување на своите корени, допир со своето, македонското, исконското, кое го понеле заедно со нив од родната грудка земја. Големата австралиска турнеја на Наум поминува во најдобра организациска поставеност, а особено се карактеризира со бројната посетеност на сите досегашни концерти. Медиумски покровител на оваа голема австралиска турнеја е Ин телевизија, која со своја екипа во живо ги пренесува сите досегашни и идни концерти на ова големо македонско музичко име. Следен концерт на Наум ќе биде на 23 јуни во Сиднеј во хрватскиот клуб Панчбол.